На 20 и 21 септември во Штип ќе се одржи 16-тата по ред Пастрамалијада на улицата Ванчо Прке со голем број гости и изведувачи. Пастрамалии, добри вибрации, се очекува масовна посетеност и одлична забава. И годинава ќе се одржи традиционалното сечење на Џиновската пастрамалија, како и натпревар во брзо јадење. Имаме одлични изведувачи, но пред се имаме македонски изведувачи кои верувам дека македонската публика итекако ги знае и ги слуша, и имаат свои хитови и своја публика и своја армија и свои фанови. Што е она символично за оваа година или 16-та по ред Пастрамалијада е тоа што имаме нова локација. Ако не се лажам, ова е трета по ред, бидејќи прво почнавме, како беше, прво почнавме на едносмерната, после па бевме на Дуилето и оваа година имаме нова локација која верувам до сега ќе биде најубава, ќе биде најраспространета, бидејќи повторно ќе биде во централното градско подрече, местото кое е дефинитивно едно од најубавите места во Штип и место кое ќе има оваа година нов облик, нов сјај и верувам ќе има и нови вибрации од граѓаните на општина Штип. Македонски и странски ѕвезди годинава ќе бидат дел од Пастрамалијадата, со што ќе се понуди забава за сите генерации од 7 до 77 години. Добра агенда, одличен синопсис и позитивни вибрации се очекувањата за оваа година. Петок настапуваат Антонија Гиговска, една од нашите најдобри женски вокали. Дани Димитровска е пејач која се прослави на Махфест. Физ бенд, повторно имаме локален бенд, бидејќи секоја година со општината зимаме локални бендови, претходните беа музичари кои што знаат да направат шоу. Верувам дека сите оние кои што ќе бидат на Ванчо Прке од 7, народно кажано, до 77 години, ќе уживаат во нивните песни, бидејќи тоа се бенд на музичари. Има перформанс, има музика, нема плейбек, нема глупирање и така натаму и така натаму. Сабота, сцена, Дупер настапуваат во Штип на Пастрамалијада, каде што верувам дека нема да бидат оние само турбо фолк звуци или звуци на, како што беа во изминативе години, имаме една модерна музика која што ќе превладува. Подоцна доаѓа Жаре Бербер, сферата буквално за паметење, луѓето ако може да уживаат. Јордан Митев ги има оние македонски песни кои што верувам дека македонците и буди некоја македонска национална свест. Петар Грашо е овогодинешната ѕвезда на Пастрамалијата. Годинава за прв пат ќе има и денски забави на едносмерната улица. Традиционално околу 30 тезги кои ќе нудат пастрамалии и пијалоци. На почетокот на септември на редовниот состанок ќе се одреди цената и стандардот на пастрамалиите. Дефинитивно ќе има мали промени во однос на цените и на условите за учество, затоа што овогодинешната Пастрамалијада ќе се одржува по целата улица Ванчо Прке, тоа е некаде од зад трговскиот центар до крајот на едносмерната, кој што ќе биде, за кратко време ќе се претвори во шеталиште. Таму се планирани некои типски унифицирани кукички на кои што дел од угостителите, претежно кафаните, ќе можат да ги изложат и ја продаваат пастрамалијата. За прв пат оваа година ќе има и денска програма, поконкретно на тој дел, значи на тој дел од улицата Ванчо Прке, а главната сцена ќе се наоѓа зад трговскиот центар. Инаку до 15 септември улицата Ванчо Прке треба целосно да биде завршена, претворена во шеталиште и подготвена за оваа година манифестацијата Штипска пастрамалијада да се реализира овде.